Секое снимање на наредна песна ние очекуваме дека ќе биде хит во некое дадено време, некоја песна нели треба да одлежи некоја година за да стане хит. Сите песни имаат различна судбина. Јас само се надевам дека секоја следна ќе биде хит без разлика по колку време. Што се однесува до снимањето, мислам дека треба да има континуитет во снимањето на нови песни, нели? Нови правци, нови видици за музиката. Многу битно е да имате и некој кој што го прати сето тоа и е во текстот и работи, така да испадне еден по-урбан производ, што по-нов, што по-добар производ. Ово го велам затоа што порано имавте еден одличен ритм, но сега животот кај вас се променил. Да. Татјана е пресна мама и сега многу по-различни се обврските и контактот со музиката може да стане уште по-привлечен, но може и малку и да оддалечи. Каква е ситуацијата? Да, контактот со музиката никогаш не може кај мене да се оддалечи, затоа што дома ние сме само со музика и мојот сопруг е музичар. Никогаш не сме далеку од музиката, меѓутоа за да направиме нешто ново, еве пример, сега веќе почнав и да работам, почнав да снимам, можам да најавам уште една песна која што ќе се изработува и така да не планирам да прекинам, имав нели пауза прво со короната, потоа со раѓањето на мојата керкичка. Сега е веќе скоро годинка, може работата да си продолжи, така да не се откажувам јас. Во нешто што е новитет кај се? Покрај оваа песна која што ќе ја слушам предпочетно? Па, оваа песна, нели, најавив уште една, која што ќе се изработува за многу скоро време. Тоа е, летото ќе биде исполнето со настапи, имам договорено многу настапи и така. Нема никогаш да ме има друг, ќе те чекам сонце моје некаде на југ. Само верувај силно во мене, ништо не ни може тогаш ни годините. Морам да кажам дека песната е на Дејан Момировски, музика и аранжман со текст на Борче Нечовски, испадна една малку по-модерна композиција со джез. Убава комбинација се направи, меѓутоа тоа сепак звучи убаво македонски. И баш се радувам, малку поинаква песна од останатите на овој фестивал. Добро, јас секогаш оние кои што гостуваат, кога ги прашувам, обично пеачите ги прашувам како се каде се чувствуваат попријатно, кога пеат на приватна забава или на широка аудиторија. Па секако, иако е фестивалот плейбек, нели, одат песните, секогаш постои доза на трема, меѓутоа она позитивна, нели, за тоа постоиме, за тоа твориме, таа трема е убава, додека по фамилиарните веселби, по останатите настапи, малку сме во поопуштена варијанта, каде што луѓето околу тебе се веселат, а овде сите се насочени, погледите кон тебе, од глава до петици, нормално се следи и музиката, и така да дефинитивно повеќе трема имам на фестивалите. И која е онаа песна која што најмногу ти ја бараат, а која? Битолчанка, а во последно Горчлив шекеру. Јас сум Татјана Стефановска, а вие слушајте македонска музика на Радио Пела.